Хаски и Артем Груби да кријат договори на нивните приватни фирми. Тоа се нивни приватни средства и нивни приватни договори и имаат право да не ги споделат со јавност. Но секој кој што подпишува договор, каде што обврските ги превзема буџет и Државата Република Македонија, има обврска кон денешните обврсници да ги направи тие договори јавни, за да видиме што е во нив добро, а што е лошо или криминално. Кој е добар за буџетот или штетен за буџетот. Дали има добри клаузули за граѓаните и државата,